Гостедите понеделничното издание на регионалните вести. Денес е првиот ден од првиот уписен рок во средните училишта. Над 3000 слободни места има во тетовските школи. Сестрите близначки Матеја и Мила Бојаровски денес беа едни од завршените основци кои ги доставија своите документи за упис во средно образование во училиштето Моша Пијаде во Тетово. Тие ја избраа насоката која ќе им овозможи образование во областа на информатичката технологија. Доаѓам од Тетово, од основното училиште Братство Миѓини, и сакам да се запишам во земјоделското училиште на смерот техничар за компјутерска техника и автоматика. Јас сум Мила Бојаровска и доаѓам од основното училиште Братство Миѓини Тетово. Јас сакам да се запишам во овој смер бидејќи знам од брат ми кој што е четврта година и од него дознав дека овој смер е многу добар и сакам да ги следам неговите стапки бидејќи јас го сакам овој смер и мислам дека ќе бидам многу успешна во него. Техничките образовни профили се повеќе стануваат атрактивни и барани од основците. Представува добра можност за едукација во ерата на дигиталното општество, но и можност за продолжување на високото образование и наоѓање работа, сметаат представниците на наставниот кадар. Средното стручно општинско училиште Моша Пијаде запишува ученици во повеќе струки, односно електротехничката струка, машинската, сообраќајната, земјоделско-ветеринарната, угостителско-туристичката и градежната струка. Бројот на паралелки е доволен за да прими многу ученици училиштето. Се надеваме дека ова година трендот на упис во техничките училишта ќе продолжи, односно родителите и учениците ќе сватат дека техничкото образование оно е што е барано во Македонија и пазарот на труд, па дури и во Европа. Освен денес и утре, полуматурантите ќе можат да конкурираат за упис во средно училиште. Резултатите ќе бидат во среда. Значи, учениците кои што завршиле 9 одделение, треба да ги донесат следните документи за да се запишат во училиштето. Треба оригинал свидетелства од 6 до 9 одделение, понатаму извод од матична книга на родените и доколку имаат дипломи од надпревар, истите треба да ги донесат, бидејќи сите тие работи влегуваат во проценката на односно бодувањето и рангирањето на учениците. Девет одделенците кои неделава нема да најдат место во средните училишта ќе имаат можност да се пријават и на уште два уписни рока. Училиштето денеска го отвора првиот уписен рок. Два дена трае уписот во првиот уписен рок, понатаму имаме втор уписен рок на 28 јуни и последниот е во август доколку има слободни места за упис. Во седумте тетовски средни училишта има слободни места за 3434 ученика според објавениот конкурс за запишување ученици во јавните средни училишта за учебната 2018-2019 година во Република Македонија на Министерството за образование и наука. Во гимназијата Кирил Пејчиновиќ има место за 510 ученика во 15 паралелки, гимназијата 7 март 408 ученици во 12 паралелки. Во медицинското училиште Никола Штейн има слободни места за 680 ученици во 20 паралелки, додека во економското училиште 8 септември има слободни места за 442 ученика во 13 паралелки. 340 ученици во 10 паралелки ќе се запишат во текстилното училиште Јуце Стојчески. Во музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец 68 ученика во 2 паралелки. Средното стручно училиште Моша Пијаде има слободни места за 986 ученика во 29 паралелки. И гостиварските училишта ги отворија вратите за полуматурантите. Денес и утре се спроведува првото пријавување од јунскиот уписен рок. Учениците кои завршија основно образование одлучуваат каде ќе го продолжат школувањето. Денес и утре се спроведува првото пријавување од јунскиот уписен рок во средните училишта. Гостиварските полуматуранти на располагање имаат 4 јавни средни школи, во кои денес можеа да се видат растрчани ученици и родители, пополнување на документи, консултации со уписните комисии. Според конкурсот, отворени се места за прием на 1904 ученици, но бројот секако ќе биде далеку помал со оглед на вкупната бројка на полуматуранти. Од училиштата велат дека главно се задоволни од првиот уписен ден, а очекуваат нови пријави и утре. Интересот, како што приметувате, за упис во средното медицинско училиште е доста голем,
со оглед на тоа што критериумите за упис во ова училиште се најголеми, се запишуваат со најголем број на поени. До предпладневните часови, значи до 12 часот во Средното медицинско училиште, се запишани, тоа е сима поднесено пријава за упис 40 ученици. Станува збор за пријави на македонски наставен јазик. Во наше училиште како средно стручно имаме следниве профили на располагање: на македонски наставен јазик, економски техничар, техничар за трговија и маркетинг, деловен секретар и банкарски техничар, со тоа што истите тие профили се и на албански наставен јазик, додека на турски наставен јазик имаме само образовен профил економски техничар. Во однос на начинот и критериумите за упис, односно пријавување на учениците и исполнување на условите, препишани се во конкурсот кој што е објавен од страна на Министерството за образование и наука, и според тие критериуми во нашето училиште може да се запишат ученици кои што исполнуваат минимум потребен број на поени 60, кои што остануваат и за второто пријавување. Според искуството од минатите години, по првиот рок од уписите остануваа слободни места во сите гостиварски училишта. Следното пријавување во јунскиот рок е за 10 дена. Сообштение до јавноста упати иницијативниот одбор, чии членови се противат на отворање на ново казино во Мала Речица. И покрај привремената забрана од Управниот суд донесена на први месецов, денеска се работи во објектот во Мала Речица, велат од одборот во сообштението. Членовите на иницијативниот одбор Антиказино, револтирани од состојбата, ја информираа полицијата да преземе мерки. Додека полицијата беше на терен, работите престана и казнети се двајца работници во објектот. Кога заминаа полицајците, работите внатре во објектот интензивно продолжиле, тврдат во сообштението од иницијативниот одбор. Од членовите на иницијативниот одбор пренесоа дека се вознемирени од настанатата ситуација и дека се убедени во битката за неотворање на ова казино и дислоцирање на другите казина и спортски обложувалници и дека ќе се тера до крај. Граѓанското движење против коцкањето тетово бара објектите каде се приредува игри на среќа да бидат одалечени 3 километри од последната куќа во секое населено место. Граѓанското движење против коцкање од тетово бара објектите каде се приредуваат игри на среќа да бидат одалечени 3 километри од последната куќа во секое населено место. Двајца моторциклисти од Словенија повредени во сообраќајка кај Кичево. 38-годишна тетовка завршила во болница откако испила поголема количина антидепресиви. Савара Тетово информира и за разбойништво во маркет во Тетово. Двајца мотоциклисти од Словенија биле повредени, од кои еден потешко, откако предходно дошло до сообраќајна несреќа меѓу автобус и автомобил, вчера на магистралниот пат Гостивар-Кичево. Според полицијата, сообраќајката се случила во 14 часот и 40 минути на магистралниот пат Гостивар-Кичево, кога се судриле автобус и автомобил Сеат Ибица со скопски таблици, управуван од 44-годишник од Скопје. Во сообраќајката учествувале и два мотоцикли Ямаха со словенечка национална ознака, управувани од две лица на возраст од 36 и 37 години од Словенија. Во сообраќајката тешко бил повреден едниот од нив, кој со возило на итна медицинска помош бил префрлен во медицинскиот центар Гостивар. Подадената лекарска помош и поради сериозноста на повредите, мотоциклистот бил префрлен во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. Вчера во 18 часот пак во клиничката болница Тетово била примена 38-годишна жителка на Тетово, која во тешка состојба била донесена, а конзумирала поголема количина таблети, антидепресиви и други видови лекови, каде по укажаната лекарска помош била задржана за лекување. Во билтенот на СВР Тетово информација за разбойништво во маркет на улица Штипска во Тетово вчера околу 22 часот. Во маркетот влегле 6 засега непознати лица кои биле маскирани и вооружени со ножеви, од кои едниот од нив застанал на влезната врата, а другите заканувајќи се со ножеви кон вработените, и од вработената од касата ги одзел парите
И побарал и другите пари што се во долната комода под касата, при што од земените пари ги ставил во црна торба, од каде веднаш заминале во правец на Арабат и Баба Тече. А според собственикот на маркетот, лицата противправно се стекнале со имот на корист од 175.000 денари од дневниот промет. Се работи на целосно расчистување на случајот, пронаоѓање и идентификување на сторителите. Брвеница вчера беше домаќин на вторите фолклорни смотри Брвеница игра и пее 2018-та. На нив взеда учество 8 културно-уметнички друштва од земјава, но и неколку мина естрадни уметници. Со дефиле на сите учесници низ улиците и центарот на Брвеница. Вчера започна манифестацијата «Фолклорни смотри. Брвеница игра и пее 2018-та». Второто издание организаторите Културно-метничкото друштво Брвеница го реализираат по едногодишна пауза. Овој пат со убав повод – 15-годишниот јубилеј на друштвото. Фолклорните смотри за отворени ги прогласи председателот на Сојузот на фолклорните ансамбли на Република Македонија, Антонио Димитровски, кој истакна дека фолклорот треба да се негова и нашата земја најдобро го прави тоа. Посебно ми е чест и задоволство што бев поканет на овие прекрасни фолклорни смотри, што бев замолен истите да ги отворам, заради тоа што сум доаѓал Тетово често пати, ама Брвеница прв пат, и вака влегувајќи со уште еден член на управниот одбор Никола Димитровски, пријатно сме изненадени од местото, од луѓето и посебно од домакините и организаторите на оваа втора поред фолклорна смотра Брвеница игра и пее. Заради тоа приметеа нашата искрена благодарност и честитки за тимот кој што ова сето го стори. И на вистина, овие фолклорни смотри од ова што го гледаме, ветуваат многу. Во областта на културата, како врвен приоритет треба да ни биде фолклорот, зошто? Заради тоа што, како овие сега што се надпреваруваат во Русија за прваци на светот, во фолклорот Република Македонија е првак на светот. Да не бидат празни зборувања, голем број на ансамбли од Република Македонија на разни фолклорни смотри, фестивали во светот, ако има надпреварувачки карактер, го земаме првото, второто или третото место. Љубителите на народните песни Ора имаа можност да уживаат во заедничкиот концерт на повеќе културно-уметнички друштва од земјава во дворот на основното училиште Коста Рацин. Освен домаќините, со своји кореографии и песни се представија културно-уметничките друштва. Младост од Кичево, Шарски води од Тетово, Браќа Джиновски од Гостивар, Извор од Јегуновце, Јахи Хасани од Чегране, Бранко Чајка од Тетово и фолклорниот ансамбл Китка Ореовица. Организаторите Културно-уметничкото друштво Брвеница
се надеваат дека манифестацијата фолклорни смотри Барвеница игра и пее ќе стане традиционална со учество на многу повеќе фолклорни друштва. Овој ден денес ше не 15 годишнина го славиме друштвото како постои. Значи, друштвото Кут Барвеница има денеска дефиле. Може самите видовте во влезот во Барвеница, облечени у носи друштва, едно 8-9 друштва, поканети и преку и мултиетнички, и сите верски науки. Значи, сакаме ова денешен ден да го прославиме со игра и со пее. Значи, Барвеница игра и пее. Така сме замислили и сакаме да продушиме да остане традиција. Моментално друштвото Барвеница има преку 80-90 шови и од најмалата возраст и до негода. И самите сега на настапот ќе видите колку има интерес. Има интерес, значи 6-7 години има, значи почина да ида на друштвото. Гостите задоволни од учеството на овогодинешното издание на фолклорните смотри во Барвеница. Сме дојдени овде, сме за прв пат. И сме срешни овде, има повеќе групи уметнички друштви што се овде. Овој пат ние сме комбинирана една група со малите и со големите уметници. Овде сме во Барвеница на ова случување, тука со ансамблот Китка со 30 следови. Ќе настапиме со две ора Македонија и Бувчанско. Целта на ова гостување е нашата заедна соработка која уште малку ќе направи 15 години. Ансамблот Китка ова година слави 50 години постоење, што ќе се случува во октомври месец. Се надевам и дека телевизија КИС ќе биде присутна таму. Се обстојуваме 50 години, работиме на фолклорот, се надеваме дека ќе успееме да го зачуваме на нашето традиционалното македонско. Па, ни представува голема чест и задоволство што Културно-уметничкото друштво Барвеница од Барвеница не покани на овој концерт по повод нивниот јубилеј. Здружението на Срби и Македонци, Културно-уметничко друштво Бранко Чајка, бидејќи го негува и српскиот и македонскиот фолклор, и на оваа манифестација ќе се представи со две кореографии, со српска и македонска. Учесниците на манифестацијата се потрудија да се представат со најубавите ора и песни, а многобројната публика не штедеше на громогласни аплаузи. Владата денеска го усвои предлог законот за ратификација на договорот за името со Грција. Предлог законот сега ќе биде доставен до парламентот, а за негово усвојување е потребно обично мнозинство. Минимален кворум за работата на законодавниот дом е 61 пратеник, што значи дека 31 треба да гласаат за договорот да биде ратификуван. Но лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски најави дека партијата ќе се спротивстави со сите демократски и правни средства и ќе нема да поддржи промена на уставот со цел промена на името. Подпишаниот договор за ставање на крај на спорот што Грција го наметна поради името Македонија резултираше на протестите во двете земји. За настаните известија и медиумите во другите земји. И на протестите во Скопје и на оние во близина на Псерадес, селото каде што беше подпишан договорот од министрите за надворешни работи на двете земји, интервенираше полицијата, наведуваат новинските агенции. Агенцијата Ројтерс јавува дека во неделата вечер полицијата употребила шок бомби и солзавец за да ги растера протестите од, како што се наведува, неколку стотици националисти. Очевидци за Ројтерс изјавија дека демонстранти ја каменувале полицијата, извикувајќи, ќе ги дадеме нашите животи за Македонија и нема да се откажеме од името. Германската новинска агенција ДПА исто така јави дека некои демонстранти фрлале камења и шишиња врз полицијата кои го чувала парламентот. Тоа, како што се наведува, предизвикало и одговор од страна на полицијата која употреби шок гранати и солзавец
за да ги растера демонстрантите. Неколкумина демонстранти се пожалија на проблеми со дишењето, а имало и приведени. Ова агенција подсетува дека предходно во Битола, недалеко од грчката граница, неколку илјади македонци се собраа на протест против договорот со Грција, иот и тој бил организиран од националистичката партија ВМРО-ДПМН. При тоа се подсетува дека илјадници луѓе протестираа со национални знамења, извикувајќи «Ова е Македонија». Светските новински агенции јавуваат дека во неделата грчката полиција употребила солзавет врз толпа луѓе кои протестираа на границата недалеко од церемонијата на потпишување. Исто така се подсетува дека предходно и во Атина дошло до интервенција на полицијата за растерување на демонстрантите пред грчкиот парламент. Новинската агенција Associated Press ги пренесува резултатите од истражувањето на јавното мислење, објавени во вестникот Прототема, според кој скоро 70% од грците се спротивствуваат на компромисот за инат. Агенциите пренесуваат дека договорот треба да биде одобрен од парламентите на двете земји, како и да помине на референдум во Македонија. Според некои оценки, сето тоа се соочува со тешкоти поради жестокото противење на грчката јавност, како и најавата на македонскиот председател Ѓорги Иванов дека ќе го блокира договорот. Германската канцеларка Ангела Меркел под притисок на министерот за внатрешни работи Хорст Зехофер и австрискиот канцелар Себастијан Курц прифати учество на самит на земјите кои се најпогодени со мигрантскиот бран, објавија западните новински агенции. Според виенскиот вестник Естерајх, самитот би можел да се одржи во Виена, иако се уште не е одредено кога и каде ќе биде организиран. Покрај Виена во игра за организатор на самитот се и Берлин и Рим. Политиката кон мигрантите на германската канцеларка и незиниот австријски колега се разликуваат во голема мера, но не се исклучува можноста да се најде заеднички јазик, коментираат извори на западните агенции. Поранешниот ракометар и освојувач на олимписки медали е оженет со сестрата на кралот принцезата Кристина и воедно единствената блиска личност поврзана со владеачкото семејство Бурбон, која е во затвор. Зетот на шпанскиот крал Филип VI, 50-годишниот Ињаки Урдангарин, денес почнал да ја служи затворската казна од речиси 6 години поради проневера и избегнување на данок, соопштиле затворските власти. Тој е префрлен во затвор во близина на Авиља на околу 100 км северно од Мадрид. Урдангарин, инаку поранешен ракометар и освојувач на медали на Олимписките игри, е оженет со сестрата на кралот принцезата Кристина. Тој е осуден на 5 години и 10 месеци поради проневера на околу 6 милиони евра кои ги стекнал служејќи се со својата позиција во кралското семејство за да добива јавни договори. Неговата сопруга принцезата Кристина платила казна од 136.950 евра како корисник на шемата. Кандидатот на десницата Иван Дуке е победник на председателските избори што се одржаа во Колумбија. Дуке го победи неговиот противник од левицата Густаво Педро, освојувајќи 54% од гласовите, наспроти 41,8% на Петро. По објавувањето на резултатите, Дуке изјави дека неговата влада ќе направи корекции во историскиот мировен договор, кој овозможува разоружување на ФАРК и трансформирање на вооружената формација во политичка партија. 9-годишно девојче е меѓу тројцата загинати, а десетици други се повредени откако силен земјотрес утрово ја погоди Осака, уривајќи ѕидови и предизвикувајќи мали пожари. Земјотресот со јачина од 6,1 степен погодил кратко време по 8 часот северно од Осака на длабочина од околу 13 километри, јави Јапонската метеоролошка агенција. Најсилното тресење било северно од Осака, но земјотресот погодил голем дел од западна Јапонија, вклучувајќи го и Кјото, јави агенцијата. Една од жртвите е 9-годишно девојче што било соборено од бетонски ѕид во незиното основно училиште. Еден човек на 80-тина години загинал во уривањето на бетонскиот ѕид во градот Осака. 84-годишен маж во околниот Ибараки загинал откако врз него дома паднала полица за книги според градските власти. Земјотресот уривал ѕидови, кршел прозорци и предизвикал пожари, соборувал полици во домовите и ја расфрлал по кучнината, ги распукал патиштата и кршел цевки за вода, оставајќи ги куќите без вода.
Времето денеска беше променливо облачно. На повеќе места дуваше засилен северен ветер. Попладне имаше нестабилност на места со локален порен дожд и грмежи. Утринската температура се движеше од 11 до 18, а дневната од 25 до 33 степени Целзиусови. УВ индексот изнесуваше 7. Во вторник се очекуваат повремени врнежи од дожд кои локално ќе бидат поројни со грмежи, особено попладнето. Утринската температура ќе се движи од 8 до 15, а дневната од 22 до 29 степени Целзиусови. УВ индексот и утре ќе изнесува 7. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам што ги гледавте. Пријатно.